Учениците од Основното училиште Раде Кратовче, како дел од проектот за еколошка интеграција во образовниот систем, веќе четврта година како организираат едукативна работилница на тема за зачувување на еколошката околина. Денеска, по повод 5 март, светскиот ден на штедењето на електрична енергија, учениците изработија флаери кои ќе бидат поделени на граѓаните од општината. Бидејќи денес е 5 март и се одбележува светскиот ден на штедење на електричната енергија, во нашето училиште со ученици од 6 и 7 одделение организиравме едукативна креативна работилница на која ги направивме овие изработки. На секоја изработка стои мисла која ќе упатиме до граѓаните од нашата општина како потрошувачи на електричната енергија, со цел разумно користење на електричната енергија, што не значи дека тие треба да се скратат од благодетите кои ги нуди електричната енергија, меѓутоа сепак да пронајдат начини за поефикасно користење на електричната енергија. Ваквите начини беа презентирани и на работилницата со учениците и тие треба да ги прифатат како дел од своето однесување. Со овие активности учениците порачуваат да се штеди електрична енергија, се со цел да се заштити животната средина. Проектот успешно се реализира со спроведување и на други едукативни работилници на истата тема.